вечер уште една анализа на 24 вести. Вечерва наш гостин е Стефчо Якимовски, градоначалник на Обштина Карпош и председател на Гром. Добро вечер. Добро вечер. Господин Якимовски, оно што е најактуелно, нели денеска одлуката на судот да го пушти од притвор Зоран Вирушевски, на барање на Катица Јанева. Ова барање на Катица Јанева предизвика будни реакции од ВМРО ДПМНЕ, дури и повици за протести. Дали вие, како дел од таа владеачка коалиција, се согласувате со овие реакции и дали ќе се појавите на евентуалните протести? Наистина е чудна и шизофрена ситуацијата во која што оно што е представник на државата, односно што ги штити државните интереси обвинителот, а не одбраната на обвинетиот, бара ослободување, односно пуштање од притвор. Од друга страна, имаме ситуација во која што обвинетиот Вирушевски се брани со молчење, а се уште имаме недешифрирани податоци кои што обвинетиот ги имал кај себе. И оно што е најбитно, имаме признание од обвинет, односно од осуден, кој што е на одлежување на својата затворска казна, кој потврдува дека снимал по налог на Вирушевски, за тоа примал пари. Доколку господјата Катица Јаневска, која што е избрана на неуставен, на незаконит начин, даде едностран призвук на целава оваа ситуација како специјално обвинителство, ќе нанесе голема штета на целиот процес и ќе нанесе штета на кредибилитетот на цела оваа ситуација, зашто мислам дека интересот на сите граѓани на Република Македонија да се дојде до вистината и практично обвинителството, специјалното обвинителство, има таа задача да се дојде до вистината која што е битна за граѓаните на Република Македонија. Дали вие стоите зад ставот на ВМРО ДПМНЕ дека Јанева е управувана од Заев? Јас стојам зад ставовите на граѓанската опција за Македонија. Ставот на граѓанската опција за Македонија е дека не може некој кој што е избран на незаконен и на неуставен начин да гони евентуално осемничени кои што го кршеле законот. И ние уште од самиот почеток кажавме дека ова работа е наопаку поставена работа која што ќе се изроди во евентуален циркус и ништо повеќе. И еве тоа ни се случува, значи во континуитет веќе ние почнуваме со циркусите што ќе ни се случуваат во наредниот временски период. Но Катица Јанева избрана со подписот на Никола Груевски. Видите вака, ВМРО ДПМН и СДСМ може да си прават за да останат на власт што сакаат, но прашање е дали е тоа согласно законските прописи на оваа држава и согласно уставот. Само да подсетам дека ние 2001 година за тој устав леевме крв. И за тој устав постигнавме консензус, го изгласавме сите и има три свети работи. Тој е уставот, тој е грбот и тој е знамето. Овде очигледно сгазна некој со диктат од надвор, сгазна врз нашиот устав, што сгазна врз една света работа. И мислам дека ако специјалното јавно обвинителство, начело со господјата Катица Јанева, значи имат едностран пристап во цела оваа работа, мислам дека ќе одигра само еднократна епизода и ништо повеќе во оваа незина обвинителска кариера. Дали тоа значи дека не го признавате комплетниот договор од Пржино? Ние имавме своје мислење за договорот од Пржино. Сметам дека договорот од Пржино, остапки што се направија и работи кои што и натаму, значи влегуваме во лавиринти од кои што немаме решенија и се повеќе правиме смешки од ова наша држава, покажува дека договорот од Пржино беше грешка. Но потпишан е тој договор од четирите најавлијателни партии. Со договорот од Пржино ние покажавме дека не сме правна, туку сме политичка држава и дека политиката во оваа држава може и да смени устав, може и да смени закони, може да ги крши кога сака. Значи, практично не вреди ништо во оваа држава, политиката е над се. И Бадијала носиме закони, Бадијала носиме, имаме устав, Бадијала се колнеме на уставот, Бадијала спроведуваме европски директиви и така натаму, кога во секоја ситуација ние можеме тоа да го сгазиме. Добро, но тоа веројатно се случи затоа што имавме воредна ситуација во државата. Не функционира институциите, се случи... Која институција не функционира? Па очигледно дека јавното обвинителство не функционирало кога мора да оформиме специјално обвинителство. Тоа е исто јавно обвинителство во кое што некој денеска го напаѓа, а утре поднесува пријави во тоа јавно обвинителство. Ова јавно обвинителство не функционира, кое што ги извади на чистина оние кои што тоа јавно обвинителство кое функционира како личните карти и другите податоци. Тоа јавно обвинителство кое функционира како штаб на политичка партија. Видете вак,
Ако ние се однесуваме кон институциите на државата дека кога еден на власт тоа е штаб на таа политичка партија, тоа што никогаш ние нема да имаме држава и никогаш нема да имаме ние институции. Господине, значи, така ние не можеме да ги симплифицираме работите дека институциите на државата се штаб на одредена, политичка партија. Тогаш аналогно на тоа треба да кажеме дека општина Струмица е штаб на Социјалдемократскиот сојуз и дека секторот за урбанизам, за финансии и така натаму се штаб на Социјалдемократскиот сојуз. Господине Кимовски, сите Европската комисија, експертите од таму констатираат дека не функционираат институциите. Токму затоа е и договорот одпрзена. Не точно дека не функционираат институциите, европските институции одамно имаат забелешки на функционирањето на Република Македонија. Јас кога сум бил министер имале забелешка на тоа како функционира судството, особено судството. Дури јас имам дадено изјави за кое што тогашната председателка на апелациониот суд дури и реагираше и така натаму. Значи ние постојано се тие забелешки. Судството, борбата против корупцијата, не знам, медиуми, слобода на медиуми и така натаму, тие приказни од Европската комисија постојано ги слушаме едните исти. Не ми одговоривте, ќе се појавите ли на протестот против ЈНЕМ? Јас немам стручно тоа за протестот, ќе анализираме и доколку сметаме дека треба да го подржиме, ќе го подржиме. Дали оваа нервоза кај владеачката коалиција е со наближувањето на тие предмети каде што ќе бидат обработувани највисоките личности од власта? Јас гледам нервоза кај опозицијата. Нервозата се огледа во тоа што најавува дека нема да учествува на избори, оти сите анкети покажуваат дека владеачката коалиција убедливо води и дека ќе победи на наредните парламентарни избори. И ние ме доаѓаме до една сурова вистина во која што гледаме дека бомбите на Заев не го растурија ВМРО ДПМН, туку очигледно дека ги растурија државата. Ги растурат институциите на системот, го растурат судството, обвинителството, како што велите, нечинат институциите и така натаму. Значи, ние со ова имаме резултатот е растурање на државата, не растурање на ВМРО ДПМН, очигледно дека ВМРО ДПМН стои како беден и дека неговиот рейтинг и натаму ист. И нема зашто да биде да има нервоза во Социјалдемократскиот сојуз. Нервозата е кај режисерите на цела ова ситуација и нормално оние кои што очекуваа бенефити резултатот се тоа очигледно дека го нема. Така, дали уште сметате дека во ред е ставот дека овие бомби се креирани, монтирани, лепени, сечени? Па, самиот факт што Зоран Заев не сака да ги предаде снимките на обвинител. Пазите, каква искривена ситуација е. Да некој вика, не сакам да ги предадам снимките во обвинителството, затоа што сметам дека тие ќе полошо ќе ги чуваат од нас како партија, мислам. И тоа, како може тоа да помине? Не е проблем, ние содржината на снимките веќе го знаеме. Проблемот е што кога ќе се предадат снимките, ќе се утврди изворот на снимките, од каде е. И затоа Заев не сака да ги даде снимките. Па изворот, точно ќе се совештачењето, ќе се утврди од каде е изворот на снимките, затоа што мора се даде оригиналните снимки. И тука е главниот проблем, зашто он не ги дава снимките. Според вас, од каде е изворот? Па точно ќе се знае од каде е изворот. И ќе се види дека не е по налог на нашите безбедностни служби или на врвот на безбедностните служби, туку е тоа нечија приватна режија. Кој е тој што можел да направи толкава операција на прислушување? Може тоа да го реализираат четворица или петорица? Очигледно, тие што најблиско стоеле до прислушкивачите, оно што е обвинет, оно што се наоѓа во затвор и тој што се наоѓа во притвор. Ние точно знаеме кој тоа го направил, што се правиме будали сите. Јаме човек кој што си кажа дека снимал по налог на Верушевски, за тоа примал пари, најдени се ке него пари за кој што нема потекло и така натаму. Што е тука неасно? Странските служби? Странските служби се странски служби, што е проблем со странските служби? Победите на почетокот. Пак ќе се дојде до изворот и на странските служби со истрагата. Така. Околу бомбите, да ве прашам, имаше објаснување на господинот Груевски, конкретно е за една од бомбите за купувањето на Мерцедес, од 600 милиони и нешто евра, луксузен, како што вели, со фул опрема, клима, масажери, чуда, телевизори на задните седишта. Премиерот Груевски рече, па тоа било за високи гости. Од бомбите гледаме дека фактички овие удобства требало да бидат за неговите деца кои ќе се возеле на задните седишта. Дали неговите деца се високи гости? Вак сега. Значи, во бомбите се вадат работи од контекст. Оставете ги флоскулите на Социјалдемократскиот сојуз, тие го има Глигорос, значи таткото на нацијата, и го возеа во обична кола и го дигнаа во ваздух
и едва преживеа човекот, направија циркус, значи тоа е неодговорноста на Социјалдемократскиот сојуз. И ние после атентатот врз Григоров, ние првпат имаме купено блиндирано возило. Нормално тоа блиндирано возило сега висока класа, како што е класа Мерцедес така натаму, тој чини задолжително блиндиран, чини над 400-500 илјади евра, со дополнителна опрема, како што велите, за таа дополнителна опрема, што вие кажувате, и така натаму, целата таа опрема, дали е 2-30 илјади евра дополнителна, телевизор и така натаму, затоа што веќе најголем дел од таа опрема во високата S-класа, како што е Audi 8, како што е Mercedes S-класа, како што е, не знам, BMW 7-ца и така натаму, најголем дел од таа опрема ја има. Но тој Мерцедес за премиерот Груевски или за високи гости? Па јасно е дека и во и сегашниот Мерцедес на премиерот Груевски, јас кога сум бил министер во влада, покрај тоа што се возел премиерот и председателот на државата, во тие Мерцедеси се возеле и високи странски представници, како што се премиери и председатели на држава. Така... Например, јас во премиерскиот Мерцедес сум се возел со премиерот на Словенија, со премиерот на Турција, со премиерот на Хрватска сум се возел во тој премиер, значи со истиот него сме го пречекувале премиерот на Хрватска, на Словенија, на Турција и на други премиери. Ако господин Акимовски велите дека е тоа нормално, зошто Груевски го криеше Мерцедесот? Па дури се возел со истиот Мерцедес, па се префрлал во друг за новинарите да не го виделе луксузот во којто е. Не знам што е тука толку спорно или не знам што. Не гледам што е тука толку спорно. Се набавило службено возило, тоа возило не е за Груевски, а ако Груевски си отиде од власта, како што некогаш се купил тој Мерцедес што бил пред 20 години, да, и го купил Бранко Црвенковски. Зошто се криеше од јавноста? Значи, се криел во гаражите на Мавара? Тоа ќе опрашате Груевски. Не, бидите верите дека е во ред да се купува такво возило. А какво возило треба да купи, да се купи за премиерот, за председателот на државата? Исто онакво како што го дигна во ваздух Кирил Григоров? Па добро, за безбедноста не спориме, но дали треба да има масажери, не знам, чуда како што тука пишува, тоа веројатно. Што има друго, масажери, телевизор, што има друго? Клима во ред. Секој има клима, тоа е серијска опрема. Да, не знам сега да не се враќаме на бомбите, но во секој случај проблемот е зошто тоа се криело од јавност. Тоа ќе прашате Груевски. Така. Се плашите ли вие дека и за вас има некакви материјали кај Катица Јанева? Воопшто не се. Зашто би требало да се плашам, и апсолутно сум сигурен дека нема такви материјали. За вас немаше многу материјали имитувани во бомбите, но сепак на дел има поврзаност, нели, со вас и со вашата партија. Особено имаше една бомба во Куманово која ја пласираше Социјалдемократскиот сојуз, каде што се зборува за 75.000, сега не станува, не кажува дали се евра или денари, за партијата на Милетич. Да, партијата, да, чиј партијата... кандидат бевте вие. Да, за партијата на Милетич. Значи не е тоа за мене, тоа е за партијата на Милетич. Така, има ли такви давања на пари во коалицијата на власт? Тоа ќе опрашате Заев. Он многу подобро знае како ги решава проблемите со ромите во Струмица, како ги добива гласовите и така натаму. Он е за тоа многу подобар експерт од било кој во државата. Така. Само што на снимките ги снима другите, не се снима сам себе. Но добро, за да се сними нешто веројатно треба да се случи, за да се го снимат. Служам. Треба да се да има, и мислам дека многу добро ја знае таа технологија како иде со гласови и така натаму. Може да даде многу добар одговор. Така, дали со овие обструкции на Катица Јанева кои се прават, гледаме се којдневни притисоци, не се изгласува законот и се спремаат протести, не функционира анкетната комисија и уште многу работи од договорот од Пржино исто така не функционираат. Дали можеме да имаме фер избори на 24 април? Во што е обструкцијата на Катица Јанева? Во тоа што има 4 милиона евра буџет, во тоа што има 3000 евра плата? Сега ние ме овие што ги фатија со личните карти и така натаму, се работи за тешка криминална група која поседува и снимени материјали, која што фалсификува пасоши, која што фалсификува лични карти и така натаму. Тие обвинители што го водат тој случај, тие работат за плата од 40-50 илјади денари, нема лично обезбедување, немаат ништо, а овие кои што предмети во кои што се вмешани политичари и така натаму, треба да имат обезбедување, треба да има 3000 евра плата, треба да има 4 милиона буџет и така натаму, и вие ќе кажете дека изгласани се на неуставен начин, спротивно на законот за правосудство во оваа држава, и вие ќе кажете дека нив им се прави обструкција. Што е обструкцијата? Што не зема да работат и нека терат работата? Во што е обструкцијата?
Не можам да разберам во што е обструкцијата. Обструкцијата е во тоа што Заев пред 7 дена беше повикан во суд за аферата Пуч и Катица Јанева се изјасни дека не го прочитала материјалот се уште за 3 дена потоа да бара ослободување на Верушевски. Значи, за истото тоа за кое што она вели дека она не го прочитала материјалот, 3 дена потоа бара ослободување за Верушевски. Мислам, тоа какви се тоа абсурди? Каде е тука обструкцијата? Вели Јанева дека институциите од кои бараат податоци не соработуваат со неа. Барем не доволно. Видете вака, нашава држава не е совршена. Дали вие како граѓанин или било кој граѓанин во Република Македонија, кога ќе има некоја потреба од некоја услуга од било кој орган на државата, локален или било каде, во истиот момент, во истата секунда му се завршуваат работите. Значи, сите работи идат во нормална процедура. Како што иде и услугите за секој граѓанин во оваа држава. Во што тоа Катица Јанева треба да има специјално сите врати да ѝ се отворат? Со закон е предвидено дека сите институции мора да се работуваат. Да, ќе се работуваат. Фала Богу, ќе се работуваат. Временската дистанца, како она зборува дека за одредени работи треба време за истраги и така натаму, исто така тие институции кои што треба незе да ѝ одговорат, исто така им треба време за да дојдат до одговорите кои што таа ги бара. Не ми одговоривте, дали сите овие работи кои што не се исполнети, а се предвидени со договорот од Пржино, гарантираат фер избори на 24-тиот? Што не е исполнето? Еве, например, не е решен проблемот со медиумите. А што со медиумите? Според мене е клучниот проблем. Многу во прашање поставувате. Социјалдемократскиот сојуз не се бори за слобода на медиумите, се бори за свој медиумски простор и да ја пробива својата вистина. Јас прашувам, дали медиумите постојат за двете политички партии да се пласира или ВМРовската или СДСМовската вистина, или пак медиумите простојат за вистината, за граѓаните. Каде се тука граѓаните, каде е тука вистината? Господи, како ние можеме да се сложиме со тоа да они си го поделат медиумскиот простор по системот 50-40, а 10% ќе останале за малите политички партии? Ве молам, а каде се тука граѓаните? За тоа ли постојат медиумите? За да медиумскиот простор си го поделат двете политички партии, а интересите на граѓаните апсолутно не се битни. Дали е според вас нормална сега ситуацијата во медиумите? Апсолутно е ненормална. Апсолутно е ненормална. Јас искрен да бидам, просто можам да кажам дека не се гледаат ни вести. Вашите вести се еднострани, вестите на Телма се еднострани, вестите на другите телевизии се еднострани. И ве молам... Еднострани се вестите на 24. Еднострани се затоа што не можеш како граѓанин, јас не сум ни ВМРовец, не сум ни СДСМовец. Јас сум представник на граѓанска опција за Македонија. Мене ме интересира вистината која е. Кога гледам еднострани вести, апсолутно тие не ме интересираат. А од друга страна, што сакам да кажам, во информативниот сервис на овие граѓани, мислите дека сите граѓани најбитно им е што се случува на дневникот и на вестите? Господин Кимовски, во вестите на 24 вести ги имате сите ставови. Значи, тешко дека може да кажете за нив дека се еднострани. Е сега тоа што поголем дел од владеачката коалиција е недостапна за некои изјави, тука веќе не можеме ние на сила да земеме некакви изјави. Инаку, дека прилозите се... Јас сум вечер ваш гостин и нема смисла во вашата телевизија да зборуваме за односите на вашата телевизија, со нашата политичка партија, со односите кон Општина Карпош и така натаму. Мислам дека е малку поширока тема. Така, добро. Да продолжиме за медиумите. А зашто да не? Тоа е одлично прашање. Како мислите дека со вакви медиуми ќе имаме фер избори? Пак сега се враќаме на истата работа. Оно што се обидува да направи промени во медиумскиот простор, не прави промени во интерес на вистината, во интерес на слобода на медиумите. Се обидува да направи промени во интерес што е можно поголем просторот за Загреб и за себе. Тоа е се промените што му требаат на граѓаните на Република Македонија. Медиумите се само вестите што ги гледаме во 16, во 18, во 21, или медиумите се и информативна програма во делот на културата, во делот на спортот, во образованието, не знам, научно-популярни серии, научни серии и така натаму и така натаму. Значи, дали овој медиумски простор, значи тие половина час што ги има, односно час и пол во една телевизија, тоа е најбитниот дел, а дека се останато не е битно за граѓаните. А ние одиме во ситуација, во таква насока, да го поделиме и оној дел кој што значи обична информација за граѓаните од делот на образование, спорт, култура или било што друго.
И апсолутно тоа е недозволиво. Ако ние сакаме само да ја превртиме работата, да ја претумбаме во корист на Социјалдемократскиот сојуз или во корист на ВМРО-ДПМНЕ, апсолутно не е за подршка и не е тоа во интерес на Република Македонија ниту на граѓаните. И ние како политичка партија јасно го кажавме тој став дека ние сме против да има СДСМ-овска или ВМРО-ска вистина. Нас не интересира чистата вистина која е интерес на граѓаните на оваа држава и ништо повеќе тоа. Добро, значи Јанева има обструкции, медиумите се согласуваме дека не се решени. Уште низа работи од пржено се не се исполнуваат. Анкетната комисија е блокирана. Списокот е чист или нечист? Списокот не е ни почнат. А зашто не е почнат? Председател на Државна изборна комисија е представник од Социјалдемократскиот сојуз. Сега повторно се прави нов трик. Сега треба да оди во пензија Виолета Дума. Тоа се стари трикови познати кај социјал... вака стари трикови кои што ги се познати кај Социјалдемократскиот сојуз за да се добива во време. Или оставки се поднесуваат тие што се председатели на Државната изборна комисија или со вакви тричиња за да се одоговлекува период, зашто е јасно дека за наредни 4 месеца Социјалдемократскиот сојуз што сака да прави не може да го крене рейтингот за да може да го победи ВМРО-ДПМНЕ, затоа што сите анкети покажуваат дека владеачката коалиција убедливо води во однос на опозицијата. Може ли да се исчисти избирачкиот список до 24 април? Тоа треба да се мисли ДИК и оно што има председател на Државната изборна комисија. А зашто мислите дека избирачкиот список е нечист? Нели зборувавме за 150.000 украдени гласови? Па потоа зборуваме за 30.000 украдени гласови. И ве молам, тој што е начело на таа институција се уште не може да каже дека, слушај, ги најдовме тие 150.000 или 30.000 или 20.000 или 5.000 или 10.000. Каде се тие гласови? Господин Јакимовски, еве, Деновиве Фокус објави историја дека во Ресен има исто гласачи колку и жители. Нормално е тоа? Апсолутно, дека не е нормално. Веројатно има и деца во Ресен. Па добро, затоа си поставија министер за внатрешни работи, нека утврдува таа ситуација. Тоа е во негова надлежност, значи да утврди кој добил лични карти, по кој основ има лични карти, се присутни, не се присутни и така натаму. И тоа бројката на гласачи да. Растала меѓу првиот и вториот круг на гласање. Би било добро новиот министер за внатрешни работи малку да се запати да работи. Така, ги спомнавте и вие личните карти, фалсификуваните лични карти. Да. Од ВМРО велат дека СДСМ ги фалсификувал. Сега, дали е нормално СДСМ да фалсификува лични карти, а да губи на избори? Епа, нормално ли е тој што ги фалсификува личните карти да е сликан до председателот на Обштинската организација на Чаир, на кој што присуствува сегашниот министер за внатрешни работи и генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз? Значи, тој што ги фалсификувал е член на високо раководство на една обштинска организација. Добро, тоа се фотографиите, тоа се, мислам, најлесен начин за манипулација. Так. Може значи, кој сака, се работи... со колку луѓе вие снимате слика? Не се работи, так. Не се работи за фотографија некој снимен на веселба или на свадба со кој што и јас и било кој и премиерот и председатели се сликат и така натаму граѓани кои што ќе побарат сликат. Се работи за слика на официјален партиски состанок во кој што стои тој што фалсификувал. До него седи председателот на Обштинската организација, веднаш до него зборува сегашниот министер за внатрешни работи или генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз, а што тука не треба да ни биде јасно. Уостелом ќе си покаже истрагата. Добро, господине Кимовски, туку ли се недоветни во СДСМ да фалсификуваат лични карти и потоа сами да си отвараат истрага за да се наместат? Видете вака, они цело време се обидуваат со некои трикчиња да успеат. Јас не викам дека тоа го прави целиот Социјалдемократски сојуз, го прават мал број на луѓе или неколку луѓе се обидуваат на ваков начин да изманипулираат јавноста за да можат да дојдат до власт, очигледно дека на лагата и се кратки носите. Кога тоа што истината мора да излезе на чистина. Така, дали вие како партија ќе одите самостојано на изборите во април или во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ? Ние се подготвуваме да одиме сами на наредните парламентарни избори. Впрочем, громи на минатите избори освои 32.000 гласови. За жал, најскапо платен пратеник е пратеникот на гром. Еден наш пратеник вреди 32.000 гласови, а ние имаме пратеници со 750 гласа, гледате. Така да, значи, постои можност и на наредните избори да одиме сами. Пред неколку дена беше одбележена годишницата од настаните на 24. декември. Да. Како вие денеска гледате на тоа што се случи? Вака сега. Тој ден беше еден обид
да се создаде што е можно поголеми тензии во Република Македонија пред локалните избори, односно да се создават тензии слични на овие што се денеска, за да се предизвикаат покрај предвремени локални, предвремени парламентарни избори, очигледно дека не успеа да се обезбедат предвремени. Учествувате и вие во создавање тензии? Да, учествував, беше на Социјалдемократскиот сојуз. Вие имавте намера да создадете тензии, така? Значи, сценариото беше да се создадат тензии со кои што ќе се предизвикат евентуално предвремени парламентарни избори. А што вие сметате дека спонтано сето тоа се одвиваше? Не знам, кажете ми, вие бевте директен учесник. Добро, тогаш малку подобри анализи треба да правите. Дали се уште сметате дека треба да се истепа новинарот Спасовски или сега мислите дека добро работи? Не, не мислам дека дали тој добро работи или не, тоа си е работа на неговата куќа. Прашувам затоа што баш да, на тој ден. Да, многу добро знам зашто ме зборовите што ги кажа тогаш, јас и сегаш да се најдеме во иста ситуација и сега ќе го направам истото. Значи не само на него, на било кој друг, затоа што зборовите што ги кажа беа несоодветни за таа ситуација. И тоа што некој новинар не му дава за право да употребува такви зборови. Добро, со останатите прашања продолжуваме по рекламите. И оваа година повторно на врвот. За управувањето со задолжителниот пензиски фонд, НЛБ Нов пензиски фонд, ја доби наградата Best Sovereign Reserve Fund in Europe. НЛБ Нов пензиски фонд. Првата љубов ми се викаше Светле, Светлана. Втората Сонја, па Мимоза, па Теодора, па Наташа, па Сонја. Сонја кажав? Да. Да, добро. Па после имав една Искра, па после имав една Ивана, па и сите ме откачија. Сите, само една не. Струмка. Струмка и јас. Половина век, љубов. Македонио, среќна нова година! Што се можеш да кажеш со тубор? Кажи дека вечерва сакаш да излезеш со другарите. Кажи му дека треба почесто да се смее. Кажи дека сакаш да се качиш на сцена. Кажи дека ја сакаш. Say with Tuborg. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Хотел Тино, Охрид. Сместен во идиличен пейсаж на населбата Свети Стефан со поглед на прекрасното Охридско езеро. Располага со спа и велнес центар, джакузи, внатрешен и надворешен базен, базен за деца, детско игралиште и сала за состаноци. Ресторан и летна тераса со капацитет од 250 гости. Хотел Тино, Свети Стефан. Почитувани, го продолжуваме разговорот со Стефчо Јакимовски, градоначалник на Општина Карпош и председател на ГРОМ. Господин Јакимовски, како го коментирате проблемот на вие како економист, проблемот со неисплаќањето на парите од фондот за пензиско кон приватните пензиски друштва? Во исто време имаме зголемување на пензиите. Дали е нормално кога фондот има дупка во да се покачуваат пензиите? Фондот има наназад 25 години дупка, не од сега. И
Таа дупка кога јас бев министер беше 9,2 милиарди денари или негде околу 150 милиони евра. Таа дупка веќе оди сигурно накај 350-400 милиони евра, благодарение е нормално и на покачувањето на пензиите, но во исто време и како резултат на транзиторните трошоци кои што од воведување на вториот пензиски столб, бидејќи сега дел од средствата од првиот пензиски столб мора да се плаќаат во вториот пензиски столб и тоа автоматски значи дека ги намалува приходите на фондот за пензиско инвалидско осигурување и тие трошоци се точно актуарската математика ги има предвидено и тие се алиментираат, односно се префрлаат, се компензираат од буџетот на Република Македонија и нормално дека тој дефицит на фондот за пензиско инвалидско осигурување до одреден временски период ќе расте, а потоа ќе почне да се намалува нормално како оние пензионери кои што се корисници на сегашниот постоечки пензиски систем ќе се намалуваат, така и дефицитот ќе се намалува. Ако ќе почнат да користат пензии од вториот пензиски столб, тоа значи дека ќе дојде до еден баланс. Тоа што фондот за пензиско дужи може да е како резултат на времено недостаток на средства, меѓутоа фактите покажуваат дека фондот за пензиско не се случило никогаш да досни со исплата на пензиите на првата, втората категорија на граѓани, значи помалите и поголемите пензии. Значи тоа може да биде само времено и јас сум убеден дека фондот ќе се исполни врската према двете осигурителни друштва на кои се чувари на средствата од вториот пензиски столб. Но станува збор за сериозна сума и тоа за неколку месечно неисплаќање на парите. Има решение, ако на друштвото им должи фондот за пензиско, си поднесуваат тужба, извршител, и блокираат сметката и ги земаат парите. Државата ќе се мисли како да си го решава проблемот со тие 6 или 7 милиона евра. Господин Кимовски, нормално ли е кога веќе имаме дупка во фондот да се зголемуваат пензиите? Вака, ние дупка, како што ви кажав, имаме 25 години. Но сега зборуваме за голема сума. Значи, ние 7 милиона евра на фондот за пензиско инвалидско осигурување, кој е 500 милиона евра, значи не се голема сума. Ние зборуваме за дупки во фондот за пензиско осигурување одназад 25 години. И тоа значи, по вашата логика што вие кажувате, дека никогаш досега не требало да се качат пензии, зашто сме имали дупки во пензискиот систем. Значи, системот има непокриен дел од помалку приходи од колку што има расходи, но тие приходи се алиментираат од буџетот на Република Македонија, односно се зафаќаат од даноците и другите такси кои што ги припара буџетот на Република Македонија. Има решение друго, да се покачи придонесот за пензиско инвалидско осигурување и да се намали, например, персоналниот данок или, не знам, данокот на добивка или ДДВ-то и така натаму, и тогаш дупката нормално дека ќе се намалува. Меѓутоа, очигледно државата води политика. Не ова влада, не предходните, значи од 90 и не знам која година наамо, придонесот за пензиско инвалидско да биде понизок, а овие средства се алиментираат од буџетот, односно од даноците и другите такси што ги прибара буџетот на Република Македонија. И вие како градоначалник на општината Карпош имате слични проблеми. Општината е една од најзадолжените во Македонија. Како јас колку пати сум дошол кај вас, вие ми го поставувате постојано истото прашање. Ние како градоначалник немаме проблеми и Карпош нема проблеми со исплаќање на средствата кои што покрај огромните долгови што ги секое семејство, секоја фирма, секој граѓанин си има свои побарувања, си има свои обврски, така и още на Карпош. Има и побарувања, има и обврски. Ние уредно се ги сервисираме своите обврски, редовно исплакаме плата, редовно се намируваат потребите на, не знам, на оние доверители кои што имаат работено за општина Карпош. Инаку најзадолжена општина е општина Охрид, која е преку 50 милиона евра. Значи, таа е предходно водена од градоначалник кој што бил од редовите на опозицијата. Следна задолжена општина е општината Куманово, кој денеска ја води градоначалник од редовите на опозицијата. Сметката блокирана на две јавни предпријатија, блокирани и така натаму. Општина Карпош никогаш немала блокирана сметка. Добро, и општина Карпош некогаш ја водеше човек од опозицијата, нели? И денеска ја води човек кој што е дел од владеачката коалиција. Господине Кимовски, дел од порталите објавија информации за наводно расипништво на општина Карпош. Еве, ќе ви цитирам некоја фактура за ручек од околу 300 000 денари. Не, за сендвичи од 300 000. Сендвичи. Вака,
Значи, дали човек морту спијан, дали е дрогиран и така натаму, може ли да даде да плати фактура 300 денари за седмичи? Прво, дали може да верувате още на такви глупости? Според вас, значи... Това се обични глупости, кои што... Само можам да ви кажам дека премногу читате комунистички сајтови кои што се регистрирани во, не знам, во Виетнам или во Колорадо, кои што не се знае кој е собственик и така натаму, и тие во континуите си лиферуваат лаги како тоа дека сум тешко болен, дека сум доживал инфаркт со К, дека сум болен од рак и така натаму. Значи, уште многу работи ќе слушате од тие се. А на вас останува и на граѓанството дали ќе верува или нема да верува на тие глупости. Добро, моје да ве прашам. Моја исто така да одговорам. Так, имаше објавено и документи за наводно расфрлање со пари за одржување на автомобилите, плаќање на двојно или тројно поскапи фактури, и тоа не е вистина? Значи, апсолутно не е вистина. Во Обштина Карпаш и во било која друга општина во Република Македонија, за било што да набавите, да купите, да искористите услуга, сето мора да оди на тендер. Тоа е, тендерот е со јавно надавање. Во последните три години тоа е со електронска ауција, тоа значи дека на тендерот се појавуваме вие и јас, и вие од вашата канцеларија, јас од мојата канцеларија на компјутерот. Оно што дал најниска цена, од таа се трга и потоа се спушта цената, кој последен ќе даде најниска цена, тоа добива работата, што значи дека сите цени се формираат на утврдена тендерска постапка, и одговорно тврдам дека не две, ниту една услуга, јавна набавка, тендер или било што во Карпош не е направен согласно спротивно на законските прописи или моралните норми на еден градоначалник или еден државен службеник што треба да ги има. Се е согласно законските прописи и се е чисто како солза. Нема потреба никој да краде документи од општина Карпош, може да дојде да побара кога сака ќе му ги фотокопираме и му ставиме сите документи на располагање. Затоа што за една јавна набавка мора да имате потпис од оној што ја побарува јавната набавка, мора да имате од неговиот раководител, мора да имате потпис од раководителот на сектор за финансии дали се одобрени пари, мора од секторот за јавни набавки да се проследи за бирото за јавни набавки, мора да добиете одобрение, мора се распише тендер, потоа мора се направи одлука, договор, на крајот кога се заврши услугата, ако е со тоа градашна работа, значи мора да има прва времена, втора времена ситуација, завршна ситуација, да се потпише надзор надвор од фирмата, надзор од фирмата, раководител и така натаму, така да. Тоа се само обични лаги со кои што се обидуваат луѓето од Социјалдемократскиот сојуз да ги оцрнат луѓето. Нормално, и Стефче Јакимовски, кој што до вчера, односно до пет три години, беше градоначелник со кој што некој требаше да се гордее, наградуван и така натаму. И сега, одеднаш, кога не е член на таа политичка партија, тоа станува најголем криминалец, најголем ајдук, најголем расипник и така натаму, и така натаму. И сега не можам само да разберам дали самите се веруваат на лагите што ги кажуваат. Господин Јакимовски, како што можете да видите, и вие, и тие, и било кој, јас сум апсолутно спокоен. Се што работам, работам согласно моралните норми што треба да ги има еден градоначелник, еден човек кој што управува со народни пари, и се оно што го работам исклучиво согласно законските прописи, и впрочем тоа е причината зошто ми е главата на раменици, и затоа што зашто секогаш и во секој момент не сум се плашел на секого да му кажам тоа што мислам, без разлика дали тоа бил председател, премиер, дали тоа бил некој што има бомби па ги плаши сите граѓани на Република Македонија, затоа што ми образот чист, затоа можам на секого да му кажам тоа што мислам и со она што не се сложувам со неговите размислувања. Господин Јакимовски, во вашата општина е најавена изградба на нов универзитет на албански јазик. Дали вие како општина дадовте поддршка, бидејќи имаше реакција околу тоа, дали баш е потребен сега нов универзитет во ваков тип, и тоа токму во Карпаш? Дали јас давам поддршка или не, тоа не зависи од мене. Законот дава поддршка. Законот вика било кој граѓанин на Република Македонија, домашен или странски инвеститор, ако исполни услови утврдени со закон, јас сум должен него да му издадам градежна дозвола, и ништо повеќе од тоа. Во конкретниот случај, дали се работи университет на албански, не знам, на англиски и така натаму, јас за се она што значи инвестиција во мојата општина, за се она што значи зголемување на капацитетите на образовниот систем, јас апсолутно давам поддршка. Неодамна се отвара средно и основно училиште на Јахија Кемал, кој што е на турски и на англиски јазик. Имаме гимназијата Нова, која што е на англиски јазик. Имаме гимназијата QSI, која што е на англиски јазик. Имаме Балканскиот универзитет во Карпош, кој што е на турски јазик. А не знам зошто ние не би подржали и универзитет кој што е на албански јазик.
или повторно се враќаме на оние флоскули од 92-а, 93-та година кога викавме дека, нели, мала речица, университетот е мртвородено дете, оно што викаше дека е мртвородено дете, а гледате дека сега имаме близнаци, живи близнаци, па не се близнаци, очигледно дека ќе биде и тројка и така натаму. Не ве прашувам ради реакциите од граѓаните кои што реагира на изградбата на најавената изградба на таков универзитет, инаку моето лично мислење е сосема спитано. Јас сум представник на граѓанска партија кој што ги почитува граѓанските права и слободи и се она што е согласно уставот и законските прописи на Република Македонија, нашата партија ќе го поддржува, вклучувајќи и отварање на университети, тоа е апсолутна слобода дали ќе се отвори на англиски, на турски, на германски или на било кој друг јазик. Што се случува со зеленилото во Карпаш 4? Имаше протести, имаше голема врева се дигна околу изградбата на гаражи, паркиралишта, кои што очигледно граѓаните не ги сакаат. Со зеленилото во Карпаш 4 не случува ништо. Зеленилото како што се било и сега е многу подобро во однос на некога, затоа што Обштината Карпаш одвојува годишно 500.000 евра да плаке луѓе, да купи машини, да плаке бензини, да ги собира лисијата, да ја коси тревата, да сади цвекиња и така натаму. Тоа беа обични лаги на Социјалдемократскиот сојуз и обид да ги изманипулира граѓаните дека некој ќе им го земе зеленилото за да прави гаражи. И не знам само како воопшто се веруваат на тоа што го зборуваат дека најнаш ние сме станале тревомрсци, дрвомрсци и дека се што е зеленило ние ќе уништуваме. Нити има таква работа, нити имаме таква намера. Имаше петиции, собери на граѓани. Па се виде колку ги подржа. Значи, од цел Карпуш наседна на лагите на Социјалдемократскиот сојуз, 2600 граѓани, ништо повеќе од тоа. А ако што знаете, Карпуш има 65.000 жители, од тоа вие на 55.000... Вие не дававте подршка на таква... Јас подржувам секоја граѓанска иницијатива, па таа нека биде и партиска, но лично мислам дека не е добро да се манипулираат граѓаните. Граѓаните на Карпаш 4 треба да ја спокојни. Една педа треба зеленило на територија на Карпаш 4 нема да им биде земена, така да нема потреба никој да ги лаже и нема потреба никој да ги штити од нивниот градоначалник. Ние во Карпаш досега сме посадиле, значи ова есен сме посадиле 1500 дрва. Зеленилото го држува општина Карпаш, а тоа не е наша обврска законска, тоа е обврска на паркови зеленили на градот Скопје. Зеленото го држува уште на Карпаш, хигиената го држува уште на Карпаш. Светните аранжмани по партизанска и така натаму, се тоа е насадено, одржано, платено, направени риверски бунари за тоа да се одржува, односно да зеленилото биде како што треба, цвекињите и така натаму, се тоа од вредните раце на вработените во уште на Карпаш. Имате ли решение за метежот кој се создава околу Сити Мол? Тоа е сега особено проблематично во овие денови кога... Точно е. Има метеж околу Сити Мол. Најголемиот метеж околу Сити Мол го прават таксистите и тоа во повеќе наврати се обидував да разговарам со градоначалникот на Скопје и да најдат решение за таксистите и мислам дека решението е да се префрлат само од другата страна. Да се префрлат од другата страна каде што имаме улица широка со 4 коловозни ленти, значи една коловозна лента може да биде за таксистите, тоа не е соодветен дел за такси превозниците. Втора работа, дел од вработените кои што доаѓаат во Сити Мол, паркираат возила во близината на Сити Мол и загрозуваат секојдневното живење на граѓаните кои што се најблиско до Сити Мол. И трета работа, граѓани кои што доаѓаат од натрешноста се обидуваат своите возила, особено сабота и недела, да ги паркираат надвор од Сити Мол. Она што постигнавме договор со управата на Сити Мол да одреден број на гаражни места добиеме бесплатно за најблиските згради до Сити Мол, да можат граѓаните своите возила да ги паркираат натре во Сити Мол. И дел од тие слободни паркинг места ќе бидат платени од буџетот на општината за да граѓаните можат слободно своите возила да ги паркираат како компензација на она што оние што се вработени во Сити Мол, дел од нив ги нормално ги оставаат возилата и со тоа практично го загрозуваат паркирањето на граѓаните пред нивните згради. Така, за крај, само кажете ми некои од позначајните проекти кои ги планирате за наредната година. Баш ми е драго што имаме едно афирмативно прашање. Општина Карпаш ја гради најголемата општинска зграда во Република Македонија.
4,5 метри квадратни е новата општинска зграда. Денови го поставиме кровот, денеска стигнаа прозорите, се гработат преградните зидови, ќе почна се прават електроинсталациите и грејењето во самата општина. Се надевам дека до крајот на април прочеток на мај ќе биде завршен овој капитален објект. Ние како општина можевме да го дадеме земјиштето на некој инвеститор кој што ќе направи зграда во првите 2-3 ката да тоа биде на општината, меѓутоа сметавме дека општината мора да има сопствен објект, тоа е една крупна работа. Планираме наредната година да ги реконструираме градинската Мајски цвет во Тавталиќе 1 и градинката Мајски цвет во Тавталиќе 2. Исто така градинката Орце Николов ќе претрпи промена на кровот. Сметаме дека нешто ќе правиме со градинката во Карпош 4. Ќе има реконструкција на многу улици на територија на општи на Карпош, ќе се минуваат кровови, ќе се прават најмалку 15 на фасади наредната година, ќе бидат направени на одреден број на згради во општина Карпош, ќе поправаме дел од лифтовите на зградите кои што се над 10 ката, значи на висококатниците, и во исто време ќе изградиме нова градинка во населеното место Бардовци, каде што нема таква градинка. Ето, тоа се дел од овие покрупни проекти. Целосно реконструиране на коловозите во населбата Трнодол. Ќе се реконструираат скалите во населбата Жданец. Исто така предвидуваме нов парк и со ново хортикултурно уредување, како и нова урбана опрема, ќе биде многу сличен на оној во Влае, дури и подобар. Спроти студентскиот дом Гоце Делчев, значи на тој простор. Во населеното место Бардовци спремаме плоштад со фонтана и така натаму. Значи, едно големо разобувување ќе биде на Обштина Карпуш и ќе го редуваме делот од кејот на реката Вардар. Ќе се гради уште една лента. Сега ова што имаме ќе биде за ролери исключиво, наредната ќе биде за велосипедисти и ќе има пешачка патека. Измеѓу ќе биде хортикултурно редено со разни реквизити, справи за вежбање, како и клупи за одмарање, тревнати површини и така натаму. И тој ќе биде, значи, еден исто така голем проект. Ви благодарам што вечерва бевте гости во Анализа 24. Ви посакувам се најдобро во новата година. Благодарам нас. Вам, почитувани гледачи, ви посакувам среќни празници и ви благодарам за вниманието. Останете со Дневникот на 24. Пријатно.